Ciklus od emisije na Sloveniji kako
да се сочуваме песната, а со тоа и традицијата. Денес на кафе сме ка еден, би рекол, од луѓето кои што покрај својата професија долг живот го поминале токму и со музиката. И како текстописец и се она што е буквално што може да заокружи една добра песна и да остане понатаму да се слушава. Сигурно повеќето го познавате, оние по старите генерации, бидејќи помладиве некако се ориентирани по некаков нов тип на музика, ми тоа за жал таа музика само поминува маркетнички, ми тоа на старото останува. Тука веднаш до мене е господинот Меджид Муслиовски, а ние ќе имаме можност сигурно да слушниме повеќе песни негови и во текот на нашава емисија. Се не знам како да ви се обратам, господине Муслиовски, аз најпрво би сакал да ви се заблагодарам што извоивте време, иако си имавте термини некои, извоивте време малце да поразговараме нешто околу вас, а вие не сте првиот буквално во оваа мисија, и токму заради тоа што ги ценевме овие ваши песни и достигнувани што ги имавте предходно, токму решивме преку Зинче Мемидиновски, тој добар мој пријател, преку него да стапиме во контакт со нас. На почеток би сакал да ни кажете, еве, кој е Меджид Муслиовски? Па видете, јас уште од моите мали нозе пеев. Просто така да речено, музиката ми влезе во душата и во срцето. Така полека, како ученик во основното училиште, учествував во хорот. Професорот во музичко воспитување ме примети и така ми даваше еден голем форес да јас и понатаму продолжам со пеењето. Меѓутоа, во тие наши времења, во тоа време, во тие години, 50-тите години, да речам, нема бе некој така, да речам, помагатели на овој план, да ни помогнат во музиката, да не извадат. Такво беше и просто времето. Инаку, што се однесува, јас припаѓам на долнореканскиот крај, во селото Косоврасти, поточно сум роден во Горно Косоврасти, па потоа основно училиште завршив во село Долно Медничани, само седмо одделение го заврши во селото Галичник, така беше тоа беа некои околности. Потоа гимназијата ја завршив во Дебар, гимназијата Зрако Чочковски тогаш беше, па потоа по завршувањето на средното образование отидов во Битола, таму на Педагошката академија, на групата македонски јазик и српско-хрватски со југословенска книжевност. Една од моите недобри моменти во тоа време беа што јас таму се сретнав со доста мои другари и сородници кои што беа од целото Лабоништа, нарочито едно од најголемите села во Дринковскиот крај. Потоа и некои од Скопско и така натаму. Тогаш имам еден впечаток како дете, јас ме по природа многу мирен. Не знае да се додворувам, иако поседувам некој талент за пеење. Па право да ти кажам, едно време во Педагошката академија видов едно сообщение во кое што пишуваше сите таленти од академијата кои ќе да се јават да пеат на концертот кој ќе се одржи во офицерски дом, така на така наречената брзо шијада. И јас право да ти кажам дека просто се плашев, поти јас и тогаш и микрофон не познавав. Меѓутоа, кога на другарите им кажав и замолив да појдиме да слушниме таму кај што е аудицијата, и јас тие ми послушава, тудовме и видов дека јас можам да се носам со тие другари што пеја и тие беа добри. Меѓутоа, јас горев од желба јас да настапам, меѓутоа бе многу скромен и затоа кога јас им запејав на моите другари, тие веднаш у талента ми донесува и добив статус да настапам на тој концерт, на таа бутошијада. Oh,
sastav, moram da priznam, to kaže beše Jugoslavija, Safet Isović beše prvi od pjevač, koji što od tvoje vreme mu više nepopularna pesnata, mnoge su me proklinjane, ja stava pesna, ja znaje, i jedna pesna, druga makedonska, normalno prva makedonska pesna, ispija Fednaž Minav kaj Mosleto. So tije dve pesni nastapiv i dobiv golemi aplauzi od publikata, tuka bija i profesorite što ne predava i tako natamo. I kako da kažem, dobiv jedna togaš svoj vidna afirmacija i site drugari togaš poinako gleda kon mene i me smeta za jedan od istinskite talenti po muzikata. Znači toga imate ponav prvi početoci? Prvi početoci, da. Меѓутоа, по дипломирањето на Педагошката академија, јас веднаш се запросив во моето родно село, во основното училиште Ристе Ристевски, каде што покрај македонски јазик предавав и музичко, затоа што директорот тогаш ме натера да предавам музичко, бидејќи не може стручник. Тие мислеја дека јас ако пеам и дека сум стручник по музика. Далеко од тоа, меѓутоа... Одговоривте и на тоа? Да, одговорив и на тоа. Барање неколку време додека се најде стручник по музичко воспитување. Една интересна работа негде на почетокот на 80-тите години во мене нешто не мируваше. Јас со една група на моји интелектуалци направиме едно друштво под името Раднички бисери. Тогаш немаше комерцијалност, тогаш имаше љубов и ентузијазам. Јас во тоа време сум многу млад и еве еден од следниве мои соговорници Зинчеве Мединовска, кој што беше тогаш пионер, а многу вреден талент кој што во тоа време јас го седов под рака, тој многу помогна на дело на музиката, бидејќи поседуваше доста уметничка талентираност кон музиката. Да не би должам многу, во тој период успеавме женското дете да го ставиме како на хирушки стол, просто речено, бидејќи овие предели се со муслиманска вероисповест и тешко имаше женското дете да го земиш да оди на настав. Јас, да. Меѓутоа, моето поверење во меѓу селаните беше големо и јас успеав тоа да го сторам, прво преку моји роднини женски деца, потоа пошироко и така и неколку деца што живеа во Дебар, еманципирани учеа во гимназија, така да се спотивме и веднаш проговори она заедничкото да настапуваме и ние да направиме нешто и да оформиме. Меѓутоа, се случи една интересна работа во тој момент. Имаше тогаш некои проекти, тогаш беше Југославија, културно-просветната заедница на Македонија, тогаш беше Матија Матески беше главен човек, кој што успеаве преку конкурирање, преку ваму, таму да не кажам се некои работи други, го добиваме тој проект. Тргнаме за Турција. Тргнаме за Турција, меѓутоа да кажам еден момент пред тоа, дека во 50-тите години и 60-тите години многу наши се иселија во Турција, и затоа тој проект беше наменен во Турција, во Ефес, во Селџук. И во тој период на време, можам да кажам една носталгична реченица, само Кршин и Стогово знаја како во тие години Радика рикаше во солзи, кога мајка оставаше ќерка и сваќаше син во Турција и не можеше без да трипати да офне во денот во таа пуста Анадолија. Oh,
Турција, во Ефес, тамо бевме многу примени, бевме многу интересни, имаме еден свадбен обичај, во кој што јас тогаш ангажирав и од македонска телевизија инструменталисти, кој што ни помогна, дојдоа со нас, така да видеќи тогаш ја представуваме Југославија, интересна работа, тоа не беше нешто шега, тоа беше една вистинита работа, јас дури го донесов Фирфов во тоа време, го донесов Матеја Матески во игравната група да ја коригира, да ја види, а имаме и човек кој што беше, го фативме, еден играорец во групата Танец, кој што доста ни помогна и скоро над повеќе од 25 дена до 30 работеме заеднички во Домот на културата во Дебар, во физкултурната сала во моето училище, тогаш јас бев директор, значи немаше никаков проблем. И така да таму настапивме и бевме едни од најсимпатичните групи. И морам да го кажам и тоа дека тогаш добиме еден вистински белек, снимам бе една мичејца американска телевизија, тогаш јас имам снимено со народни инструменти неколку песни и кога играорната група настапуваше јас во меѓувреме, додека ти се совлекува, јас пеев по една песна. Најбавите песни во Реканскиот крај се кои што јас се не знам. Вас која ви се допаѓа најмногу, да речеме? Видете, јас сите се подедна фома не кој што ми јас прво почнав со народни инструменти да снимам. И првата песна што ја снимив беше Јусуфше Моределија, Рубато. А сега ја преработав и ќе ја снимам Рубато и со ќе имаме можност да ја добиеме. Да, ќе имате можност, да. Јас имав доста неприлики здравствени, па и семејни, така да не сакам сега со тоа да ве товарам. Меѓутоа, еве, издржав и сепак музиката е просто за мене лек. Затоа се уште се држам и се уште сум на нози и се уште можам да допринесам. Се осеќам дека грлото на вистина уште ме служи. Моя права и зло.
нешто да останам за спомен на овој народ наш кој што во Македонија, наш мајчин јазик е македонски јазик, си пееме македонски песни со прекрасни мелодии. Една од моите први најубави песни е, како што рекол Јусуфе Муредерија, а потоа една песна која што јас малку ја урбанизирав и ја ставив во групата на народни песни. Тоа е песната «Излегу да се расшетам по таа река Радик». Потоа се залеби Джефа, многу песни снимив, некаде околу 30 песни со оркестар на народни инструменти. Тие видува дека поседувам таленти, секој пат со оне, кај ни век добре дојде. Но јас не можев да мирувам некаде во периодот, видејќи поминам низ некои мрачни работи и ми почина брат негде втората половина на 80-те години, прекинав со музиката. Пауза направив негде од 5-6 години, меѓутоа сепак во мен нешто постоеше, времето лечи све. Така е. Мораше да продолжам. Јас продолжив Дугари сите она и успеав со еден најголем композитор во Македонија тогаш, кој што Матеј Груевски, кој што ги урбанизира доста македонски народни песни, меѓу кои јас неколку негови испеав, како што е песната «Утре ќе ода Мајрије» и доста други песни, меѓутоа тој исто така мене ми напиша неколку 4 песни, ново компоновани, со кои што јас го извадив мојот прв албум, 98 година, 1998 година, а во 2002 година го извадив мојот прв видео албум, кој што ми го подарив, и мислам дека тогаш добив уште поволнива репутација меѓу моето население, а е пошироко во нашата држава, ни Македонија. И сега сум во пензија скоро 15 години, се уште се држам, гласот ме служи, сум пред снимање на мојот втор албум, со кој што ќе заокружам еден период на време со изворни песни од изворот кај мене во душава. Јас ги сакам сите српски, босански песни, али изворниот дел е посебно. Кај мене изворниот дел е, јас секој па сум верил дека има пејачи кои што можат да пеат, а некои кои што сакаат да пеат. Не сакам никого да поценувам, меѓутоа јас во почетокот мислев дека само сакам да пеам, односто дека можам да пеам и дека сакам да пеам. Меѓутоа испадна дека навистина можам да пеам. И затоа јас мојата кариера ја продолжив со доста македонски уметници и така да овој албум ќе биде некаде со 8-9 номери, меѓу кои се две мои песни кои што јас ги напишав. Има и преработани некои или Да, ново создадени песни, јас и текст и музика, лично мој се, да. И кога им кажам на доста мои колеги пејачи од македонската естрада, оти ги имам доста меценат и ме сакаат, просто се чудија како јас ова можам да го направам, оти знаја тие дека за текстот можам да го напишам, дека ми е професија. И тоа и за музиката? Да. Меѓутоа, за да влезам во групата на композитори, ќе ми прости господин Зинче. Да не се налути? Да. Не, верно, не се налути. И тој што така ги слушна рече, ова е невозможно. Така да и другите композитори рекоа дека овие песни треба да ги снимиш. И се надевам дека во догледно време тоа ќе го сторам. Се уште здравијето и грлото ме служи. И покрај мојот зафат негде во 2012 година има хирурски захват на десниот синус, меѓутоа тоа ништо не направи штета да на моето грло. Не пара го пија.
Първите почетоци, мислам, на ваши она. Дали имате, речеме, ова колкав е обсегот на песни досегаш, ваши лично песни, што вие сте ги пишували? За разлика, не препеани, него лично ваши онака. Видите, јас ви кажа дека две песни имам напишано сега во вториот албум. Не сакав, јас сакам да ми пишуваат големи композитори, како што ше Мате Груевски, почитуваниот покоен сега Милан Завков и така натаму. Меѓутоа, јас имав еден од мојот крај, еден голем музичар, така со својот надевај, Мече, кој што потекува нашиот крај, а живееше во Скопје. Со него соработував доста, неговиот татко беше армоникаш, ми напиша една песна тој, во тоа време, јас снимив во албумот, песна за селото Скудриње, од кај што потекнува мојата мајка, и доста други песни кои што навистина се, да речем, една географија на мојот роден крај. А четирите новокомпоновани песни тоа ги направи Мате Груевски тогаш во тие години, 80-те години, беше еден од најголемите композитори во тоа време и бидејќи ние сме со нашите родни крајеви комшиски, тоа Лазарополе, така да воспоставиме една врска и првата моја аудиција уште во моите млади години, јас кога подов кај него беше аудицијата и кога виде дека му пеам наши рекански песни, а тој потекнува од река, ме праша од каде си. Јас му кажам дека сум селото Косоврасти и тој ме загарна, а иначе тој многу беше строг во аудицијата и тога да не видам сега ме пофали дека рече вака се пее и ме натера да испеам уште една реканска песна. И така да почна мојата работа, тој веднаж ме однесе кај песијата Анасовски, тогаш беше тој главен во оркестар на народни инструменти, Анѓеле Марковски, да ја, пошто беше заедно со нас во Турција,
мој ме пратеше мене, така да со сите тие големи музички кадри во македонската телевизија, јас бе многу близок и снимив некаде околу 35 до 40 песни изворни од нашиот крај. И доста беа прифатени, примени тога што тапува на доста локални радија и настапував доста во македонската телевизија за празници. А нешто да ви кажам, заборавив да ви кажам дека јас не пеев по свадби, тоа е интересна работа, не дека бев директор, него што знам, така не создадов некоја традиција да пеем по свадби, а пеев на фестивали. Пример, пеев на Илиндески денови, потоа на фестивала Пеце Атанасовски, кога тоа беше жив, потоа пеев во Загреб на смотрите на фолклорот во Загреб. Пеев настапува во Салата Лисински. Потоа кажав дека пеев и во Ефес, во Селджук, тога што ми е неголимо доживување, веќе ја поставува Југославија со мојата група, односно групата која што ја реков е Радишки бисери. И не знам, просто така сум и возбуден од тие мои настани и доживувања. Просто некако не знам и дури немам некоја хронологија во кажувањето. Така да тоа е тоа што мора да ви го кажам. Se va, no se va, no.
сега, значи пак ќе се навратам малце. Едно прашање има на два дела така поделено. Так. Која песна како најдобро ви легнала вас да испеете, а дали имало некоја кој што ето малце проблеми ви правила додека се навикнете да испеете така нешто? Да ви кажам една работа. Проблем за пење јас не сум имал. Како песна дали сте имали? Да, не, а како најубава песна ќе ми кажам која е. Песната Доста шета бегу, доста гледа. Кој е село го Вендиса? Тоа е типична реканска наша песна. Та ви е најубава? Најубава песна. Ке може после да ја слушнеме онака малце некој рефрен да не испеете или... Па зашто да не може? Така, колку да имаме, мислам она, да не речат само... Да, да, да. Па може. Доста шета бегу, доста гледа, кој е село бегу, го бенди, и са кој е село бегу, го бенди, са горе на река, го кракорни, и са дола на река, го жировни, и са дола на река, го жировница. Очигледно годините после изгледа не влијаат на гласот ваш? Не, јас гледам не е футбол. Не. А јас, значи, не сакав да ви одземам многу време, значи, ви благодарам уште едно што извоивте време така малце една кратка средба. А се надевам дека ќе имаме можност да ги добиеме и песни за овие нови штом ги завршите. А па малце да ги проследиме и на нашето радио да ги пуштиме малце едно друго, да сепак да покажеме дека со убавата песна, со песната, значи може да се зачува и традицијата. А заборавив она би сакал, значи на за крај. А како гледате денес? Ево ми се испушти ова прашање на денешната музика, мислам. А видите, јас во основа сум да јас пеам ново компоновани песни. Ги сакам. И ете и две напишав, како што ви кажав. Меѓутоа, во тие песни да постои сршта на народното. Значи да не може тоа, сега некои песни јас не ги бендисувам таму во овче се зборува, некој што се пее. В секој случај. Јас сум чисто изворњак, да не речам тоа, во тој беден сервизом. Значи јас сум за изворната песна. И таа може да се надградува. Да речем е познатиот композитор Матеј Груевски, тој знаеше да ги урбанизира народните песни. Меѓутоа, тој го чуваше она срста, срцето на песната. Тоа е фактички, иначе, нема, јас не можам, јас сакам во песната, која ќе ја пеам да се изнапеам, да ја осетам од душата и од срцето. Тоа е фактички. И мислам дека сега младите малце се поинаку и јас ги разбирам. Да, тоа шундот малце така, да, меѓутоа, јас сум од таа генерација, јас имам 70 некоја година и дека јас не можам да сватам и да прифатам такво пеење кое што повеќе се зборува од кога да се пее. Тоа е тоа, прилика. Дој уште еднаш Андреј ви се заблагодарам за времето кое го звоите за нас. Ни ветивте дека делот материјалот ќе ни го штом веќе излезе она дека ќе ни го доставите така да имаме, бидејќи и ние сме љубители на она чиста изворна музика, бидејќи со тоа сакаме и традицијата да се зачуваме, како така, секој еден така, народ. Така. Секој еден народ се, така. Значи, се идентификува со песната, обичаите, односно. Ево нашиот долорекански граѓи е познат во македонските песни. Токму по обичаите кои што се права, пример да речеме, свадбениот обичај кој што ние го изведеме во Турција. Па тоа беше фрапантна работа. Ние добиваме најголеми симпатии. Нашите деца, млади машки и женски, како играа, тоа беше ништо невидено. Меѓутоа, тие поминаа под висока контрола. Тоа не беше толку така. Ние представуваме тога Југославија. Замислите која Југославија тогаш беше. Јасно, јасно. Ама, тоа е тоа. Значи, толку за крај, ја ви посакал уште повеќе години да ни пеете песни. Исто јас ви благодарам. Уште побави песни. На позивот. Јас сум на располагање, се додека сум на нозе и на можам да... Се надеваме, се надеваме. Да се работуваме. Иншалам се.
Dosta šeta mi sade pokraj reka Radika, en put je sela reka si. Nogu moli zaljubi, a ne vesti zaludi, uše li jedna srce. Propale